Ако утре ме казнат и ми рече треба да носи само еден парфем до крајот на животот, без да размислам воопште, ќе го одберам YSL Y EDP. Не оти е најскап, не оти е најлуксузен, не оти е најредок парфем, ради што во било каква ситуација, дали кафе, дали на работа, дали дејт, лето, зимо, мирисов те покрива било која ситуација. Се отвара цитрусно, има некоја блажина во него, дрвенести ноти, ѓумбир, бергамот, зелено јаболко, го прави идеален за all year round. Проекција солидна, не е премногу нападен, има долготрајност на кожа, на мене трае над 7 сати, комотно. Имам пробано многу парфеми што мирисаат полуксузно, се подолготрајни, појака проекција имаат, али вој буквално gets the job done. Воопште не треба да се размислуваш, е dumb blind buy. Ако не ми верувате мене, погледнете и други видеа, али не можам да го изнафалам мирисов. И ако треба до крај на животот еден да носам, 100%-но ќе биде овој. И се гледа и по шишенцето, треба да си земам ново. А сега кажете ми во коментар, вие кој би го носеле до крајот на вашиот живот и сакам да видам кој ќе биде најспомнуван парфем.